Денеска се одржа првата градителска акција за оваа календарска година во просториите на полициската станица во Кочани. Акцијата помина успешно, а на истата се собраа над 25 единици крв од полициски службеници кои редовно се пријавуваат и даруваат крв, изјави Сашка Стојанова од полициската станица Кочани. Денес во просториите на ОВР Кочани се спроведува првата од планираните три крводарителски акции. Крводарителската акција започна во 9 часот, имаме некаде над 15 крводарувања. Сакам да напоменам дека за оваа 2023 година имаме планирано вкупно три крводарителски акции, останатите две се во месеците јуни и во месецот ноември. Јас на сите колеги им се заблагодарувам што активно учествуваат во дарувањето на крв, а исто така и поттик и за младите колеги да се вклучат во останатите крводарителски акции. До крајот на годинава се планира да се организираат уште две крводарителски акции, една во месец јуни и една во ноември, според годишниот план за работа за 2022 година.